Граѓанска иницијатива за заедничка Македонија, наместо протест, на 69-тиот ден од почетокот на протестните маршеви, организираше панел дискусија за минато неделните нереди во собранието. На 27 април во законодавниот дом се случи најголемата државна навреда која може да му се случи на еден народ и една држава, а тоа е пеењето на албанската национална химна во срцето на Македонија, истакна професорката Иванка Додовска, осврнувајќи се на минато неделните случувања во собранието. Додовска порача дека никој не може да си игра со она што се нарекува народна волја. Секогаш кога човек превзема одредени действија, треба да има на ум дека може би неговата индивидуална волја не се поклопува со волјата на мнозинството на граѓаните. И ќе ви дадам уште една паралела. Истото ни се случи на 11 декември минатата година. Ние ја видовме волјата на граѓаните на Република Македонија на 11 декември. Дали тоа мене или на некој тука присутен му се допаѓа или не? Тоа е прашање на одлична природа. Според деловникот член 68.4, седница во собранието се свикува и одржува во времето од 11 до 18 часот, а изборот на џафери е направен по 18 часот. При изборот не се преброени гласовите, нема ни записник, а и седницата не била јавна, затоа што нема собраниски пренос, истакнува политичкиот аналитичар Александар Даштевски, набројувајќи ги прекршувањата на деловникот од минатиот четврток. Тој предлага поднесување на уставна иницијатива до Уставниот суд за да ја преиспита уставноста за изборот на Талат Џафери за председател на Македонското собрание. Оно што јас го заговарам, што сакам да се оствари, е да се поднесе барање до Уставниот суд за испитување на уставноста на таа одлука, бидејќи според мене таа е ништовна, бидејќи е донесена во една процедура која е неважечка, непостоечка и не е во согласно со деловникот и уставот, па како таква е ништовна, меѓутоа сега бидејќи добива легитимитет, веќе гледаме дека Талат Џафери влезе во собранието, дека е официален председател и ќе излезе во службен вестник, значи таа постапка се легализира и спрема тоа треба Уставниот суд да одлучи дали е таа донесена на уставен закон во согласно со деловникот или не. Зачувување на унитарноста на државата, не за двојазичност, отфрлање на тиранската платформа, нови избори и попис беа дел од пораките кои денеска ги испратија организаторите од граѓанската иницијатива, најавувајќи дека протестите ќе продолжат во понеделник.